Панчо од дуото ДНК. Почина Владимир Блажевски Панчо, еден од основачите и членовите на култното дуо ДНК. Тој имаше тешки повреди по трагедијата Пулс. 7 месеци траеше неговата најтешка битка. Тој е 63-та жртва во трагедијата во која животот го загуби неговиот колега и најдобар пријател, Андреј Ѓорѓиевски, заедно со уште неколку нивни соработници. Генерално тие што имаат талент и што знаат дека се талентирани, не се толку амбициозни, стално е обратно и затоа мислам дека нема таков квалитет, бидејќи тие што се квалитетни онака им е преку глава, гледаат што се случува, знаат у себе го носат тоа, ама ја пак им кажам, они треба баш да се болно амбициозни, зашто ќе стигнат многу повеќе од тие што плаќаат мама и тата. Роден е во Скопје на 29 јули 1979 година. Владимир Блажевски Панчо заедно со Андреј ја формираче групата ДНК во 2001. За кратко време тие станаа повеќе од музичко дуо. Тие станаа символ на една генерација, хроничари на урбаниот живот, љубовта и пријателството. Знаеш како е музиката? Музиката е ти не можеш да направиш песни да знаеш дека е хит. Публиката е таа која за тебе одлучува. Твое само да работиш, максимално да си посветен на тоа што го сакаш, бидејќи ако нешто лажеш и фейкираш на телевизијата, се приметува. Со хитовите како Благодарам однапред, Полна месечина, Навлечен на тебе и многу други, тие испишаа цели страници во македонската музичка историја. Снимија 6 албуми, а својата 20 годишна кариера ја прославија со голем концерт во салата Борис Трајковски во 2022 година. Кога некој ќе замине од овој свет, знаеме дека останува со нас, но за вечно да живее треба да го споменуваме некако. Знам ни што све сме проаѓале, како не омаловажувале, како не третирале, ама сум многу горд и на мене и на Андреј за тоа како дека сме останале исти од првиот ден. Тоа едноставно мислам дека тоа е начинот и патот до успехот. Но Панчо не беше само музичар, тој беше и голем хуманитарец. Заедно со Андреј секогаш беа први да помогнат, да донираат за сиромашни семејства, да поддржат млади таленти и да одржат хуманитарни концерти. Скромност е одлика на големите, ние сме така воспитувани. Стално помагаме колку можеме, дел од сите тие пари што ги зијаме, што сме дале сигурно преку 2-3 спота сега во хумани цели, кои сме можеле да ги искористиме за self-promotion и видеозаписи, ама ја викам, Господ гледа, битно е само да ние да сме среќни на крај на денот. Зад себе ја остави сопругата Маја и двата сина, Андреја и Маријан. Нивните дела и песни ќе живеат вечно. Македонија се збогува со својот миленик, со човекот кој со својата музика и хуманост допре до срцата на многу мина.